Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме ципура со сос од макдонос и лук. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба две цели риби ципура, пет чешниња лук, една китка макдонос и еден лимон, по желба. Ќе ви треба и сол, бибер и маслиново масло. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано ростер. За подготовка на сосот, прво многу ситно исечкајте ги макдоносот и чешнињата лук и измешајте ги заедно со сокот од лимонот и многу маслиново масло. Добро зачинете за одличен вкус. Со долг, остар и ребрест нож исечете дијагонални линии на страничните делови од рибата, за да може месото поубаво да ги впие сите сокови и да го забрзаме процесот на готвење. Прво полијте со маслиново масло, потоа додадете го сосот и на крај парчињата лимон. Печете во рерна 25 минути на 160 степени. Послужете со листови блитва и уште малку од сосот. И подготвени сме за јадење. Ципурата е риба со одличен вкус, па затоа кога ја подготвувате, нема потреба да експериментирате со дополнителни зачини. Едноставниот сос од макдонос и лук е одличен и во комбинација со црн дроб. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.